Имаат премногу идеја нашите репрезентативци. Еве повторно губиме топка, сега извонена акција Јовановски кој проигрува Левески. Што ќе стори начет капитен 1-0. Одлично пресековме една топка на половината на противникот, тоа го стори Јовановски, го проигра во празно Левески, а македонскиот премногу се обидуваат со вакви луцидни обиди репрезентативците на Србија ниско поземје да го изненадат нашиот голман кога тоа воопшто не им успеа. Левески сега освојува топка, зашто ги се реши македонскиот капитен? Стигнува сепак Оливер Јовановски. Сега Левески шанса 2-1, Мицевски крај него одлично проигрува 2-0. Одлична акција на македонската репрезентација. Уште еднаш креатор, капитенот на селекцијата Зоран Левески, стрелец на првиот, сега и асистент на вториот. Блокирал тој удар на патот кон голот на Македонија. Сега одлична ситуација на Рајчевиќ. Случаен гол е тоа. Рајчевиќ шутираше, не знам дали топката закачи еден од српските фудбал. Тодоровски. Одличен дрибинг на Тодоровски, не стигнува Коцич. Тодоровски повторно топката, 100% шанса, 3-1. Секоја чест на Мати Тодоровски се избори одлично за оваа топка, откако ја загуби, повторно стигна до неа, го проигра Агуши. Јовановски, дали кој ќе шутира? Сепак кратко додавање до Мицевски. Одличен удар, фантастичен гол. Вистинско ремек дело на фудбалерот со број 9 Адријан Мицевски. Водство 4-1 по прекрасниот погодок на деветката на македонската репрезентација. 14 минути прими 3 гола. Ранготов сега. Добра ситуација, 5-1. Извонреден соло пробив на Ранготов, што го хронисува со погодок. Нешто повеќе од 2 минути до крајот, Тодоровски да го проигра Агуши, дали ги дал гол? Да. Втор погодок на Агуши. Се чини дека голманот Мирослав Тодоровски заслужи да има и улогата на асистент. Мирослав Тодоровски кој е со аплауз испратен од навивачите. И сега голема грешка правиме, примаме најавен гол. Само што влезе во игра резервниот голман Илчо Удовалиев, направивме наивна грешка. Поголемиот триумф на македонската репрезентација од 6-2 над футсал селекцијата на Србија. Разговараме со голманот Тодоровски и со двојниот стрелец Мицевски. Пред се со голманот Тодоровски, дали очекувавме вака убедлив триумф? Пред се поздрав до сите на Спорт ТФ. Не очекуваме убедлива победа. Знаеме да и бе тежок натпор како што се покажа, резултатот не е мерило. Дојде на крај многу убедливо. Даваме максимум, извинавме сите заедно. Да покажеме дека не сме заборавили да играме футсал. Тоа со Илкове беше лош ден и тоа е. Најважно е што се забораваат лошите спомени од Ајндховен, се вртиме кон квалификациите што следат. Кои се нашите амбиции на тие надпревари? Идеме сигурно на прво место, пласман во понатамошната рунда. Мислам дека заслужуваме со ваква борбена игра, со срце на терен сите ќе изгинеме и мислам дека ќе се пласираме понатаму. Говораме со двојниот стрелец за Македонија на овој надпревар, Адријан Мицевски. Колку беше тешко да се игра ако се знае дека по големиот дел од мечот, барем до почетокот на второто полувреме, бевме некако набиени во сопствената половина. Па јас мислам дека со добра игра покажавме дека имаме квалитет за понатомашен успех. Србија е многу силна репрезентација. Јас пред се сакам да му се заблагодарам на нашиот селектор што ми даде, што имаше доверба во мене да ме пушти во првите петорици. Сметаш дека тоа беше клучно, затоа што е многу полесно да се игра крај Ранготов, крај Левески и крај Јовановски? Па да, да имаш такви играчи покрај себе е многу полесно и мислам дека мене ми представува задоволство да играм со такви играчи. Фала многу и се среќа утре. Благодарам.